Кочанските млади фолклористи растураат на домашни и меѓународни фестивали. Подмладокот на фолклорниот ансамбл Мугри најголем успех постигна на фестивалот Пеце Атанасовски, од каде се врати со три награди. На фестивалот прошлиот месец во Долнени, Прилепско, бевме поканети и зедовме учество со младите членови на фолклорниот ансамбл, од кој настапивме со две изведби и освоивме три награди. Значи, освоивме соло изведба, освоивме групна изведба, две соло и една групна изведба. Образот на Кочани и на Македонија тие го обелија и на Меѓународниот фолклорен фестивал во Ќустендил. Зедовме две награди. Едната, да, учеството што беше, а другата зедовме на фолклорниот ансамбл, зедовме прво место. Успехот на младите Кочанци го добива своето вистинско значење ако се знае дека тие работат само две години. Реално дека сум задоволен при изведбата на самите млади членови, ако ја земеме во обзир нивната возраст на овие години, знаејќи ги самите овие инструменти, и се одлично снајдуваат и одлично работиме, ги правиме пробите и, значи, не застануваме тука, продолжуваме, ги имаме програмата више испланирано и ја работиме за да наредните активности. Инаку, фолклорната традиција на ансамблот Мугри е долга неколку децении, но нивна нова надеж се младите фолклористи кои ги изучуваат убавините и спецификите на македонскиот фолклор, со посебен акцент на фолклорот од источниот крај.